Почитувани претставници на медиумите, почитувани граѓани, оваа пресконференција ја свикуваме од името на Општинската организација на СДСМ од Прилеп, Крушево, Прилогаштани и Долнени, од кои сакаме јавно да им дадеме поддршка на семејството на чесниот млекар и лојален граѓанин на оваа држава, Душко Илиевски, изманипулиран од ветувањата на оваа влада, јавно излезе и го искажа својот револт против режимот на Никола Груевски. Повеќе од очигледно е дека се работи за уште еден класичен, монтиран политички случај, со кој што владата на Груевски продолжува да се пресметува со политичките неистомисленици и граѓаните на оваа држава, кои не ја поддржуваат политиката на лажно ветување што ја практикува оваа власт. Почитувани граѓани, за жал, забеганоста и лудилото на оваа диктаторска власт нема крај. Наместо да започнат реално да се занимаваат со криминалот на свет милк, каде пред очите на целокупната јавност Моше Баум и останатите, поддржани токму од Никола Груевски, проневерија над 30 милиони евра, тие денес власта, заедно со предводена од ВМРО-ДПМНЕ, се пресметува со традиционално и едно трудолюбиво македонско семејство, кое си ја бара само чесно и со мака заработените пари. Кажавте дека Декларацијата за човекови права само се појма. Машките методи, наместени случаи се покажаа како основен начин на вашето делување. Господине Груевски, во неможност да реализирате вашата лажна преложба, се служите со заплашување, сеење страв, уцени, закани, меѓутоа Душко покажа дека има срце и дека неговата борба нема да заврши овде и сега. Ние од Општинската организација на СДСМ од Прилеп, Крушево, Прилогаштани и Долнени, денеска отворено застануваме во поддршката на Душко Млекарот и ги повикуваме сите граѓани да го стават својот потпис на петицијата за правда на Душко Илиевски. Посебно го повикуваме градоначалникот на Прилеп, господинот Маријан Ристевски, да го стави својот потпис на оваа граѓанска иницијатива, со што ќе го покаже својот демократски капацитет. Благодарам.